Почувани представници на медиумите, еве преку вас сакаме да испратиме пораката до сите гледачи, сите граѓани. Денеска во предвечерието, така да кажем, на големиот струмички празник Свети 15 Вериополски свештеномаченици, еве традиционално во организација на карневалскиот одбор и општина Струмица изразуваме акт и знак на благодарност кон генералните спонзори на нашиот струмички карневал. Се со конечна цел достоинствено да ја најавиме организацијата на празнувањето на овој голем празник, секако со една од најголемите манифестации во најава, тоа е нашиот струмички карневал, кој што ова година на среќа на сите е вкрстен во 20 најголеми улични манифестации во светот, заедно со едно Рио де Женеиро и многу други улични манифестации. Благодарноста традиционално изразуваме со доделување на одредена плакета, заедно во спомен на сите генерални спонзори, секако со очекување дека остануваат рамо до рамо со сите нас во делот на поддршката на карневалот. Јас се користам оваа прилика да најавам дека во предлог буџетот, кој што веќе е доставен до Советот за Општина Струмица, за идната година проектираме и еве веќе исто така традиционално некое зголемување на општинските средства плюс за поддршка на карневалот од дополнителни 200.000 денари, каде што општината секако останува најзначајниот дел од финансиските конструкции на струмичкиот карневал, но сепак без драгоцените и големи поддршки од генералните спонзори, кои што денеска им доделивме плакети во знак на благодарност, струмичкиот карневал не би бил тоа што е денес. Се надеваме дека идното издание 2014, која ќе биде токму на 8 март 2014 година, ќе биде уште подобро за разлика од претходните години и секако ќе предизвика внимание кај струмичани и кај целата македонска јавност. Тоа годинава славиме јубилеј 20 години од приемот во ФЕК, што ќе не обврза за една збогатена програма, изложба за овие 20 години. И се надевам дека бордот на ФЕК ќе го прифати нашата кандидатура за организација на ФЕК Диес Наталис, односно прослава на роденденот на ФЕК токму во Струмица оваа година. Значи, полно причини спонзорите да не поддржат. Повик до сите оние кои сметаат дека струмичкиот карневал заслужува да го помогнат, да го сторат тоа, а ние за возврат, како што знаете, враќаме на многу начини, почнувајќи од големиот видеобим на площадот, преку реклами во многу вестници, на интернет, на плакатите, календарите и така. Значи, како и секоја година, нашата компанија Акцент Медија традиционално го поддржува еден од најголемите културни и забавни манифестации во Република Македонија, тоа е струмичкиот карневал, кој веќе презема и меѓународни размери. Ние и понатаму продолжуваме со нашата соработка со општина Струмица и воедно упатуваме еден повик до сите компании кои имаат можност и кои имаат желба да учествуваат на еден начин поддржување на струмичкиот карневал, следната година се вклучат со нас затоа што ние сме традиционално и сме многу задоволни од соработката со општина Струмица и струмичкиот карневал.